Обидите за подметување на Еко Герила и личните закани до активистите се пријавени во полиција минатата недела. Активистот Аријани Џафери во емисијата 10 минути изјави дека имале анонимен телефонски повик и директни контакти со одредени лица за кои смета дека тие се гласниците за финансиската понуда. Në fakt, rasti në polici është paraqitur ditën e premte. Nuk besoj që është dukuri e zakonshme në Tetov që të kërcënohen e të shantazhohen organizata dhe aktivistë, sa që tjetë aq e rëndomt mos ketë informacion. Por si do qoftë, do me thënë, ja edhe nga këtu, po informojmë zotin Spasovski se ditën e premte në ora 2:15 minuta rasti është paraqitur në policinë e Tetovës. Në vqira, ministerot za vnatrishni raboti Oliver Spasovski reqe deka nema soznanje za takvo nešto. Životno znova, da li imalo закани према некој поединец или према целата организација, јас очекувам дека ќе има пријава и во однос на подкуп, доколку има таква работа, треба да се пријави и да постапува во соодветна постапка секторот за внатрешни работи во Тетово. Активистот Џафери рече дека нема да подклекнат пред оцените кога станува збор за здравјето на граѓаните. Тој не сакаше да спомнува имиња, но вели дека адресата треба да се бара во менеджментот на фабриката. Nuk kemi pranuar që ti publikojmë emrat e këtyre lajmëtarve, sepse është me rëndësi kush i porosit, jo kush e sjell lajmin. Sigurisht që shumat kanë qenë disa qindra mijëra euro, do më thënë shumat në dhaja, dhe abitemi, do më thënë dyshimet tona janë sepse në këtë kohë po bëhet një gjë e tillë, përse po ofrohen këto para, kur dihet se sipas ligjit, do më thënë pa përvendimin e vendosjes së filtrave, ju rom nuk mund të hapet. Одеко Герила велат дека барале средба со премиерот Заев, но не добиле одговор. Според председателот на Сдруженијето, на собствениците на металуршкиот комбинат и на државата им се брза за рестартирање на фабриката без да се постават филтри, бидејќи вредноста на феросилициумот што го произведува Југохром го достигнал врвот на меѓународната берза по цена од 1500 американски долари по тон. Според надлежните, двете големи печки кои во моментов се исклучени, произведувале околу 3 милиони тони феросилициум месечно, што на пазарот достигнале вредност од 4,5 милиони американски долари.